Вечерва пред книжарницата Литература МК во Струмица ќе биде промовирана сликовницата Рокчето од поетот Никола Маџиров. Промотор на книгата, што е во издание на Либи, дел од Арс Ламина публикации, ќе биде уредничката Оливера Ќорвезировска, а специјален гостин ќе е фолклористот Иван Котев. Сликовницата Рокчето е авторска бајка според истоимената приказна од струмичкиот крај, собрана од фолклористот Иван Котев, а во неа Маџиров е и поет и раскажувач. Посебноста на оваа сликовница, како што вели тој, е во тоа што на крајот сѐ се поврзува со сѐ, односно минатото со сегашноста, традицијата со совремието, приказните со поезијата, народното творештво со авторскиот израз. Драго ми е што ќе се одржи во Струмица, конечно во мојот роден град, промоција на книгата Рокчето, пишувана според приказна собрана од Иван Котев, приказна која потекнува токму од струмичкиот крај и на некој начин приказната си доаѓа дома. Рокчето е сликовница за деца, меѓутоа и за сите оние што се чувствуваат деца. Барем така се чувствував додека успевав да се борам со оставината од овој наш крај, додека ја пишував таа приказна. Благодарение на Анета Илиевска, оваа книга си доби свој визуелен живот. Нејзините илустрации навистина го доловуваат она што го замислував додека пишував, додека читав. Благодарение на уредничката Оливера Ќорвезировска, оваа книга си најде свој дом во Арс Ламина и ете, промоцијата ќе се одржи денес во Литература МК, во книжарниците распространети низ Македонија. Важно е дека треба секогаш да го чуваме детето во себе. Секогаш да веруваме дека постои праг на нов почеток. И книгата, приказната Рокчето е токму за тоа. Дека и по смртта постои живот, дека и во животот се надзира светлината на нов живот. Никола Маџиров е еден од најпознатите и најпреведувани поети од Македонија. Досега има објавено десетина книги на македонски јазик, вклучително и изборите поезија, а уште толку има објавено во земјите во странство.